Кочани утре ќе биде домаќин на 22-та пензионерска олимпијада, која традиционално ја организира Сојузот на здруженијата на пензионери на Македонија. Олимпијадата со учество на спортисти од 34 здруженија кои ќе се натпреваруваат во 11 дисциплини, ќе се одржи на градскиот стадион Никола Мантов, каде што постојат идеални услови за масовно презентирање на спортот. За прв пат во историјата на одржување на пензионерската олимпијада, Кочани ќе биде домаќин, бидејќи довербата му е укажана на Здружението на пензионери од овој град. Морам да кажам оти ние како здружение сме почестени што нашиот сојуз ова година на ова првенство републичко ја довери работата, најглавната работа, финалната работа, што треба да се организира на овие 22-ри републички пензионерски спортски игри, да биде одржано во Кочани. Со тоа што Здружението доби едно признание, меѓутоа и голема задача, бидејќи ово не е едноставна работа да се со успех завршат работите. На пензионерската олимпијада ќе учествуваат над 500 спортисти и пензионери, кои своето учество го обезбедија во одделни дисциплини на осумте регионални спортски натпревари кои се одржаа во месеците мај и јуни во осум града во Македонија. Средбата на пензионерите спортисти во Кочани се очекува да биде проследена од над 600 гости од сите пензионерски здруженија во Македонија.